kad radi zašto ne pravi za mene pesni. Me moli da se kopne me, ja gledam ga go besti. Sad on mi drugarki te ona da mi gi mesti. No nikako da shvati, ne mu želi da se svesti. Преседа, ти благодарам што ќе зборува за бекстејч. Ова е твоја прва телевизиска интервју кога е бекстејч во прашање, како што налага редот. Кој е Јанг Дади и зошто е Јанг Дади? Преса здраво. Мило ми е што гостувам у бекстејч. Јанг Дади е една особа која се бори за македонската музика, кој сака да донесе еден нов бранд тука. И нормално потекнува од Давид, но е скрос една различна персона. Така да, сега за сега е тоа, понатака ќе дознаете многу повеќе за Јанг Дади. Твоето време допрва доаѓа. Ти си представник на трап сцената, ако може така да те класифицираме, јас ќе се земам за право. Та нешто кое што е актуелно на Балканов, но ти го направи на македонски начин и ја усвои публиката со само неколку песни. Како ти успеа тебе? Па пред се мислам дека не сум трап артист конкретно, заради тоа што сакам да мешам многу жанрови, сум инспириран од повеќе жанрови и мислам дека на луѓето им е веќе досадно да слушаат една иста музика и мислам дека на Балканот се слуша еден различен трап, што не е лошо. Нормално, едноставно мислам дека сакав да донесам една нова свежина со тоа што ќе донесам повеќе жанрови ете на таа трап сцена и ќе донесам една различна енергија и можеби различни тематики кои до сега не се зборени, така да мислам дека тоа е нешто клучно што ете ги задржа гледачите кои не би ја слушале таа друга трап музика. Ми вика дади зашто не прави за мене песни, ме моли да се копне ме, ја гледам га го бести. Садам ми другарките, она да ми ги мести, но никако да свати, не му жени да се свести. Не сум химичар да права... Песте е нешто кое што те отбележи ако си на почетокот, некако те крена на врвот, па тука ми се наметнува прашањето, која е бести? Па, бести не е конкретно за една типка, бести е приказна која... Ете ми дојде еден ден, онако 5 минути целата песна, бидејќи стварно го осеќав. Тоа темата е многу реална, ама темата е за повеќе девојчиња. Така да имав периоди кај што ете баш таа тематика цело време, таа приказна се повторуваше и решив да направам песна и мислам дека сите ги удира таа приказна. Имаш колаборација со ДНК, култните ДНК, кои што се 20 години на естрадава, 20 и нешто. Како дојде до таа соработка и колку нивното искуство тебе ти помага во сето ова кој што го правиш? Така, па конкретно со ДНК се запознав со Панчо пред неколку години, каде што преку тимот на Шуршоц се запознавме на една журка и на Панчо му се свијаше многу мојата енергија. И едноставно ми беше голема чест да направам една таква соработка, бидејќи верува во тоа што го правам. И едно големо искуство за мене, бидејќи отидов да работам со Лазар Цветковски, видов малце различен музички свет, бидејќи дома снимав и сега веќе снимам професионално, таму ми беше првото запознавање со Лазе, така да една нова димензија ми се отвори, едноставно влегов на поп сцената со тој сингл. Често кога ги имаме луѓе од Србија кои што изладуваат сличен бит на музика, ми се наметна прашањето, барам нивните текстови се дискутабилни, каде што блудот, развратот и сеона друга, алкохол, се потенцира како текстови. Како гледаш ти на тоа? И каква е она порака која што тие сака да ми ја принесат на младите? Па, искрено, мислам дека секој артист има право да се изрази како сака. И мислам дека уметноста е во тоа е доколку некој артист го живее тоа, односно живее дрога, пари, коли, брзи и све тоа, и доколку стварно го живее, е сосем окей да го пее. Ја конкретно тоа не го живеам и не би го пеел, иако
доколку го живеам, би го пеел. И сметам дека општо публиката треба да има некоја самосвест за тоа што слуша и како ќе го прифати тоа. И мислам дека некојаш и текстот не е битен, бидејќи новата музика влече многу на вајб. Има луѓе што, например, ете, ќе осетат некој вајб за некоја песна, иако песната е за дрога, да речеме. Така да, мислам дека секој си има право да си го прави своето. Мене конкретно целта ми е да имам по-несекојдневни теми. Кога е спомена в Србија, би направил колаборација со тамошен артист? Да. Со кого? Па, дефинитивно би направил со повеќе српски артисти. Моментално на радарот ми е Баша. Млад артист, доста различен од другите, алтернативен, така да би соработувал со било кој од Србија доколку се погоди вајбот. Значи немам некои предрасуди конкретно да кон Србија би работел, секако на македонски би работел, ако би правил нешто не би пеел на друг јазик. Некако бекстејдж сме тука за се она кој што сакаш на публикува да го пренесеш и да продолжиш по историјата и да правиш македонска музика на македонски јазик. А премиерата знаеш кај ќе биде следно? Премиерата ќе биде најверојатно на бекстејдж. Фала и на вас за поканата, многу ми беше мило, многу ми е драго што давате шанса на македонските артисти да се чуе нашиот глас и се гледаме у наредна прилика. Имаме моменти, не си спремна ти за мене, игри ве се тешки, ако си на френис нема да ти мерам грешки.